Градоначалникот на општина Тетово Билјал Касами денес изврши увид во градежните работи за продолжување на булеварот Благоја Тоска во Тетово. Активностите започнаа во понеделникот во делот на текстилното училиште. Како што можете и сами да гледате, денеска присуствуваме на отварањето на работите, односно продолжување со реконструкција на булевардот Благоја Тоска. Почнавме од другата страна поради фактот што, нели, од таму каде што се почнати работите, има некои градежни работи за рушење на некои од објектите. Веќе сме во завршна фаза на избирање на компанија која ќе ги заврши тие работи за потребите на општината, но во интерес на времето, да добиеме време, ние договоривме со компанијата која ги реализира работите да продолжиме од оваа страна, затоа што теренот беше почист и можевме одма да продолжиме. Динамиката која е предвидена е во пократок можен рок, значи, до есента овие работи да бидат завршени и конечно овој булевар да биде отворен за сите граѓани на Тетово. Сите жители на кои им е одземено земјиштето и, нели, сопственоста, дали тоа се објекти, куќи, е договорена експропријација, е тоа во фаза на реализација, само има едно семејство кое не го прифатило тоа што е, нели, проценката за земјиштето и за објектот кој бил таму, куќата, и тоа е со решение на, со правосилно судско решение. За надоместокот, сепак тоа се процедури преку суд, ако не го прифати тоа што е определено со судска одлука, тогаш дополнителни се процедурите судски со кои ќе треба да се отвори депозитна сметка на која општината ќе ги депонира тие средства и има време од 10 години да ги прифати. Ако не ги прифати, се враќаат на општинска каса.